Здраво, како сте? Поздрав од куината на мистер Брент. Денеска правиме нов рецепт. Правиме нешто убаво, интересно, екзотично. Бучкуруш. А што е тоа бучкуруш? Сега ќе видите. Значи, земаме леб нафора, го ставаме во чинија, ладен леб, пожелно би било да биде, и врз него ставаме саздрама. Што е саздрама? За тие што не знаат, саздрама е одлика на Радовиш, единствено месарите, само во Радовиш се продава. Правиот рецепт го знаат месарите, а и дома си прават тие што знаат да направат. Значи, се става топла и врз неа се става кисело млеко. Ова е одлично и за доручок и за вечера, малку е покалорично. Така. И врз тоа се става испржена селска кајгана од две јајца, значи се става одзгоре, така. Така изгледа многу добро. И сето тоа, после врз него може дробено сирење. Така. И врз сето тоа, одозгора, се наросува малку нане. Одличен вкусен појадок, можете дома си го направите. Сега, интересно е тоа што саздрамата, значи, се продава за ледена, се јаде топла, а киселото млеко е ладно и тој спој е така малце поинтересен, меѓутоа на шмек извонредно добро доаѓа. И за саздрамата уште да кажеме дека се прави оригиналниот рецепт од овчо месо, може овчо и телешко, а може и